Тошо, ти пишува полека, пошто здап тека ти бавдо читаш. Тачка. Вчера садяв еден страшен сот и жедата ме пита што. Тачка. Ја и реков да субсадјал како цела доч ја дам шпагети. Тачка. И она ме пита што е тука толку страшно, а ја на то и кажав дека са бајлето би котебаше учкурот од пиджабите. Идаче за родеден сакав во писмото да ти пратам балку пари, али за жал ковертот више би беше залепен. Толку. Миле, абе, памтиш ти добра физиономи? Да, зашто? Па, да ти кажам, ти го скржи в огледалото. Тоа што се бричиш, купател. Еби га се, бора се бричам да не видадо. Господине, добар ден. Добар ден. Јас сум професор доктор Тој и пишувам една книга, писател сум ПВБ, заморав за едно мало спонзорство, молам, ако сакате малку. Абе, господине, и ја пишувам баш са писма, али не барам спонзорство од никој? За спонзорство таму у Сорос, изгреше. Господине, нешто храна, не сум јадал ништо цел ден, ако сакате нешто. Храна? Ке ти смета малце бајата супа? Не, воопшто. Епо да, дојди утре. Капетајц!